вечер. Јас сум вашиот водител. Ова е вашата редовна емисија во ова прекрасно осветлено и адаптирано, супер уредено студио, а ова е нашиот вечерашен гостин. Нашиот вечерашен гостин доаѓа од една специјална средина, која што за многумина од вас е позната. Меѓутоа, денеска неговото гостување ќе го искористиме за на поширок гледачки аудиториум да му доловиме со што се се занимава овој наш гостин, овој прекрасен господин, овој прекрасен човек, овој човек. Добро вечер, да, и добре дојдовте во студиото. Како што знаете, оваа емисија е емисија во која што учествуваат нашите гледачи, имаат ексклузивно право да поставуваат прашања. Од режијата ми велат дека веќе некого имаме на линија. Ало? Ало? Ало, дали се слушаме? Ало? Кого имаме на линија, ви се молам? Очигледно имаме мали проблеми технички во реализацијата, додека сето тоа се среди. Јас само да искористам прилика да ги поздравам нашите спонзори, да кажам, фризурата си ја правев сам, така да сите недостатоци паѓаат на мој терет. Тоа ми е тртка, тртка. А кошулата ми ја шиеше Мица комшиката, машната ми е подарок од една многу драга особа, не е битно која е, а моите чевли редовно ги чистам со црна боја за плави кондури, што комшијата Драган ја краде, не е битно од каде. Да се вратиме на нашиот вечерашен гостин. Се извинувам, имаме некого на линија, изгледа од режијата воспоставија врска. Кого имаме на линија, ви се молам? Ало? Дали се слушаме? Ало? Некој е на каналот. Ало? Намалете го телевизорот, изгледа затоа не можеме да се чуеме добро. Кој се јавува? Ало? Добро. За да не губиме многу време, да не давам специјална најава, повелете, кажете вие на јавноста со што вие всушност се занимавате. Се извинувам, само ми ѕвони телефон. Да. Ало? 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 Ми диша некој, манијаци. Да. Почитувани гледачи, ете, како што и самите гледате, добро, не е толку важно, важно е дека сте вие тука и дека нашите гледачи ве очекуваат. Многу ми е драго. Молам? Имаме гледачи изгледа на линија. Добро вечер, конечно, повелете. Ало? Ало, дали се слушаме? Ало, во програма сте, повелете, а во програма сте? Режија, ако гледачот ме слуша, можете комотно да го пуштите. Да, ало? Добро, додека сите тие ситници се средат, јас би ве замолил за нашата публика да објасните за што всушност се работи. Па, пред се би сакал да ги поздравам. Ало, се извинувам. Да? Нашите гледачи секогаш имаат предност. Ало? Повелете. Пред се би сакал да ги поздравам членовите на Културно-уметничкото друштво Никола Карев, како и моите родители, и би сакал да истакнам оваа вечер. Се извинувам. Ало? Конечно, повелете. Ало? Се јавува кој, ви се молам? Ало, режија? Да, ве молам, ало, дали се слушаме? Времето за нашата емисија истече. Јас ви благодарам за гостувањето. Се надевам дека во некоја наредна прилика ќе имаме можност повеќе да разговараме. Ете, почитувани гледачи, тоа беше вечерашнава емисија. Како што и самите гледате, за оваа емисија владее незапамтен интерес. Нашите телефони постојано ѕвонат во нашето студио, постојано се јавувате, постојано поставувате прашања, меѓутоа не успеавме никого да вклучиме вечерва, најверојатно поради тоа што оваа емисија е снимена.